odamna, ама многу, многу одамна, во Прилеп, во кујчата на Димко Рајатовски тутунопроизводител, и Спасија Рајатовска домајчинка, ќе се роди син, и то во Џогдере. Сино ќе го крста Филип II Македонски. Е сега, оти Филип, оти име на човек, оти македонски, па оти е роден во Македонија. А ова II, тогашните антички прилепчани имале многу деца, па до секое дете му хвавале и бројка за полесна евиденција. Татко му на Филипа, Димко, бил многу виден човек. Оти бил висок, си можел да го видиш од далеку. Нешто ко Тарцано шо е. Еден ден Димко и собрал прилепчани кај фурнато Чавкаровци и му рекол вака: Брајча, ние го произведуваме тутуно и го пушиме, ама ред је да му го дајме да го пуша и друзи. На то станал еден прилепчанец и му рекол вака: Во право е господино Димко, ама не само на друзи, ќе му го дајме да го пуша и на курди, на муджагедини и така натаму. Ќе го насочиме кон излозо, кон исток. На то Димко рекол вака: Во право си бе брат, ама не само ним, ќе му го дајме да ни го пуша и комшиве. Срби, бугари, грци, ама некако до сега, што ни го пушеа тутуно на Вересија. Од сега пазарно стопанство плати па пуши. И така би. И во далечната 391 година пред раѓањето на Рампо Рчпало е формиран тутунски окоминат во Прилеп. Тогашните антички прилепчани времето го мереле пред и по раѓањето на Рампо Рчпало, оти Исус Христос уште не бил роден. Филип завршил основно образование во Прилеп, во една здрава и еколошки чиста средина. Средно насочено оделение завршил во село Дујне Маријово, а се запишал на правниот факултет во село Могила Битолско. Оти тоаш во античка Македонија селата биле културни центри. Ото го завршил првиот семестр, се вратил дома и му рекол на татко му: Абе, татко, мене шо не ми оди, не ми оди школијата, и да завршам правен факултет, ќе се вработам, нигде. Сакам да ме направиш цар. И на вистина, видел, не видел Димко, татка му го направил цар. Ама цар без царица не го личи. Па зато набрзана со стројници го жениле од Крушо со една многу наочита мома по име Олимпијада. Жената му на Филипа Олимпијада и зимската Олимпијада во Сараево не се во никаква родбинска врска. Еден ден седеле дома нижеле тутун Димко, Димкојца, Олимпијада и Филип, и Филип му рекол на татко му: Абе, татко, еве година и пол сум цар, со никого кавга не направим. На то му рекла мајка му Спасија: Немој чедо, немој злато кавга да правиш. Ако треба, ја банджи од сите страни ќе прибираме, ама кавга со никого не вајчаме. И така би. Ама дете како дете, разбираш? Не го послушало татко му и мајка му и повикал Филип четири мајстори варошани и му рекол вака: Слушајте вие, мајстори прилепчани и варошани, на запад од Прилеп има една река, се вика Бела река. После таја Бела река нема ништо, одете, направите еден град, градо да се вика Битола, за да има ние прилепчани со кога се караме. Тогаш во античка Македонија, Црна река се викала Бела. Е, од кога дојдо црни денови за Македонија, и та сирота поцрне. Ама Филип направил голема грешка. Оти пратил четири мајстори добри, па Битола е направиле четири пати пубал од Прилеп. Филип
и домаќинката му. Олимпијада имале само едно дете. Го крстиле Александар Македонски. Александар, кој имал 10 години, отишол за летнио распус кај дедо му во Крушево, кај Шува Мина. И дедо му Шува Мина за роден дено му подарил конј. Којно се викал Букефал. Ернова, кого донесол Александар Македонски којно во Прилеп, станал магаре. Оти во Прилеп и да сакаш да бидиш конј, не то става. Со сила ќе те направи да бидиш магаре. Ај да остам со здравие, кај Мирко Мрсело во кафаната ме чека Келешо и Джамчето. Ајде за.